Dobar dan učenici. Ja sam Ilijevska Mimoza, nastavnik po istorija od Osnovnoto училиште Лазо Ангеловски од Скопје. Денеска ќе учиме за старата египетска држава, наставна содржина од темата Речни цивилизации на Стариот Исток. Целите на часот се да ја сватите улогата на природните фактори во појавата на старата египетска држава, да се запознаете со социјалната структура на населението, да го запознаете начинот на живеење на луѓето. Да се подсетиме од минатиот час дека првите цивилизации во светот биле создадени пред околу 6000 години покрај големите реки во Азија и Североисточна Африка. Ако ја погледнеме картата на североисточниот дел од Африка, ќе забележиме дека станува збор за претежно пустинска област, но гледаме и зелена боја. Тоа е долината на реката Нил, која што била многу плодна. Во летните месеци реката Нил надоаѓала и се излевала од своето корито, а плодоносната тиња што ја нанесувала реката, по повлекувањето на водата, се претворала во погодна почва за обработка. Тоа овозможило во источниот дел на Северна Африка да се развие една од најстарите речни цивилизации, старата египетска држава. Египјаните реката Нил ја светале за извор на животот и ја почитувале како божество. По поплавите настапувал период на долготрајна суша. Тогаш земјата пукала, а посевите се сушеле. Луѓето пронашле начини за редовно наводнување на сувите почви. Тие граделе брани, насипи, канали и базени за да се заштитат од поплавите и да ја задржат водата што се излевала од речното корито, а потоа да се користи за наводнување во сушните периоди. Овдека на сликите ги гледаме каналите и базените во кои што се собирала водата. Ова е египетски шадув, направа за вадење вода од каналите и закачување на повисок терен. Само така можеле да обстанат во борбата со поплавите и сушите и на тој начин тие обезбедувале 2 до 3 жетви во годината. Каналите исто така биле користени и за одводнување на мочурливите области и нивно претворање во погодна плодна почва. Освен земјоделството, кај старите египјани било развиено и занаетчиството и трговијата. Од градежништвото најмногу граделе пирамиди, тоа биле гробници на египетските владетели, фараоните. Пред пирамидите стоела свинга со тело на лав, глава на фараон и таа била чувар на пирамидата. Од бродоградбата граделе воени, трговски и рибарски бродови. Изработували голем број предмети од глина, што значи дека било развиено гранчарството, како што била, например, оваа лампа која што служела за осветлување. Старите египјани биле вистински мајстори во изработката на папирусот, тоа бил материјал за пишување. Папирусот го добивале од истоименото барско растение, ја ваделе срцевината од стеблото, лентите ги вкрстувале една врз друга, ги удирале со чекан да се спојат и да излезе водата од нив, и потоа ги лепеле и изработувале ровна. За нечистките предмети ги користеле самите египјани и ги разменувале меѓу себе, но дел од нив ги разменувале со соседните народи. Египет бил голем производител на жито. Тој извезувал жито и го разменувале за метали. Освен со занаетчиство, се занимавале и со трговија. Трговијата се одвивала преку реката Нил, бидејќи била пловна. Сега ќе видиме како се делело населението во
старата египетска држава, според местото што го заземале во обшеството. На чело на египетската држава стоел владетел, наречен фараон. Тој бил собственик на целата земја, сите останати во државата не му биле подчинети и морале пред него да клекнуваат на колена. Голема подршка во своето владење фараонот имал од војсководачите, свештениците и службениците. Значајно место во египетската држава имале и занаетчиите, трговците, а особено писарите, кои што биле мощни ценети, бидејќи знаеле да пишуваат. Под нив доаѓале селаните, а најотдола на пирамидата доаѓале робовите. На чело на египетската држава стоел фараон. Тој бил почитуван како бог, син на врховниот египетски бог Амон Ра. Овдека на сликата ја гледаме посмртната златна маска на фараонот Тутанкамон, која што денеска се чува во музеот во Каир. Од оваа посмртна златна маска можеме да ги видиме сите обележија на фараонот. Овдека горе на главата гледаме исправена кобра, незиниот здив ги гори непријателите. Ова е Некбет, божица, заштитничка на Јужното кралство. Фараонот имал и лажна брада, која што била символ на бесмртноста. Имал и жезол и камшик, кои што биле обележија на кралската власт. Сега ќе видиме како бил животот на богатиот дел од населението во египетската држава. Најбогатиот слој од населението го сочинувале најблиските роднини соработници на владетелот, војсководците, богатите службеници и свештениците. Тие живееле во убави и големи куќи. Побогатите луѓе имали изобилство од храна, биле раскошно облечени, носеле убави и скапоцени накити и приредувале заеднички ручеци. А како живееле трговците, занаетчиите и селаните? Трговците и занаетчиите живееле во градовите. Тие биле слободни луѓе кои плакале даноци на државата. Во селата живееле слободни селани. Селаните биле најброен слој од населението во Египет. Тие работеле на своите имоти, но и на имотите на побогатите египтјани. Се разбира дека во најтешка положба биле робовите. Тие биле во собственост на владетелот и на побогатите луѓе. Робовите работеле на имотите на нивните господари, тоа можеме да го видиме одека на оваа слика, се разбира работеле под будното око на надзорникот. Робовите ги извршувале и најтешките физички работи во државата. Ги граделе пирамидите, работеле во рудниците, како веслачи на бродови. Египетската држава била формирана околу 3200 година пред нашата ера. Тогаш две помали држави, Долен Египет и Горен Египет, се обединиле во една држава. Круната на фараонот била составена од два дела и во две бои, црвена и бела. Тоа го символизирало обединувањето на двете држави во една. Се предпоставува дека фараонот Менес го обединил Египет. Овдека на сликата гледате раскошен египетски саркофаг, односно ковчег, кој што има форма на човеково тело. Телото на фараонот било положувано во саркофагот, а потоа саркофагот бил ставан во внатрешноста на пирамидата, која што била негова гробница. Се верувало дека фараонот по неговата смрт ќе продолжи да живее во задгробниот свет. Затоа во неговата гробница се ставале предмети, покутнина, храна. Египтјаните верувале дека сето тоа ќе му служи на владетелот во задгробниот живот.
Египјаните имале традиција за производство на вино. Овдека на сликата гледаме како го берат грозјето, го гмечат и го произведуваат виното. Виното главно го конзумирале представниците од побогатите слоеви и кралската фамилија. Виното го користели како лек, така што билките се потопувале во виното, а потоа напивката му се давала на пациентот. Во Египет жената била многу почитувана. Египјаните себе си се именувале по мајката, а не по таткото. Жената во Египет можела да стане и владетелка на државата. Египетските жени посветувале големо внимание на својот изглед. Предмети кои египетските жени мора да ги имаат се парфем, перика и се разбира рачно огледало кое било изработено од бронза. Верувам дека ви интересира и какво било образованието во Египет. Образованието во Египет било привилегија за машките деца од богатите семејства. Иако има докази дека и женските деца оделе на училиште. Момчињата тргнувале на училиште на 7 години. Таму учеле да читаат и пишуваат, математика, астрономија. Во посебни училишта се школувале талентирани деца за писари. На зидовите училиштата биле истакнати правила на однесување. Овдека ги гледаме египетските хероглифи, тоа е сликовно писмо за кое што повеќе ќе учите наредниот час. 31-та година пред нашата ера, египетската држава потпаднала под римска власт. Значи, ова е карта на Римската империја од 44-та до 31-та година пред нашата ера. На неа можеме да видиме дека Египет е во состав на римската држава. Се надевам дека ви помогнав полесно да ја совладате новата наставна содржина. Ви благодарам за вниманието.